Горивата од вечерва на полнок поскапуваат и тоа бензините за половина, а дизелот за 1,5 денар. Така малопродажната цена на Евросупер 95 ки изнесува 89 денари, на Евросупер 98 91,5, а цената на евродизелот ки изнесува 93,5 денари за литар. Се зголемува и цената на екстролесното масло за 1,5 денар и ке чини 90. Цената на мазутот се намалува за 1,1 денари и ке изнесува 51,7 денари по литар.